Bitola, babam bitola. Tamo se živo žive, tamo se živo žive, tamo se jade i pije. Bitola je opevana v mnogu pesni, a sinoć je bitolskiot aktor, Petar Gorko, je oživea bitolskata čaršija v jedno novo svetlo, preko prenesuvanjeto na del od najubavite makedonski starogradski pesni pred bitolskata publika. Zajedno so grupa Kalabalak se podsetivme na makedonskoto kulturno muzičko bogatstvo. Основата секако потекнува од мојата љубов кон поезијата. Таа поезија и јас пишувајќи текстови за повеќе песни, нели имам издадена и книга Фламенко за детските песни, така таа љубов се наоѓа на секаде. Ја побарав и во нашите староградски песни и пред концертот пред 4 години, тогаш пред тоа потекна таа идеја дека убаво е да се пробаат да се кажуваат нашите текстови. Па луѓето не ги знаат сите до крај. И кога ги подпевнуваат, како беше и понатаму, ништо од песната. Така да убаво е да се учат текстовите, така еден благодет на душата. А јас пробав да ги споредам со светската поезија, затоа што мислам дека нашата песна, посебно народната, има толку емоција, толку љубов, толку тага, толку возвишени нешта внатре, споредби, метафори, значи од која страна да земиме, литерарна или каква и да е, многу ми наликува на јужноамеричката поезија, која бескрајно многу ја сакам. Тогаш на претходниот концерт направив споредба, рецитирајќи ги тие светски поети, и во вториот дел ја рецитирав нашата македонска поезија и нашата народна песна и се покажа дека многу повеќе допира. Може би звучи локал македонско патриотско, меѓутоа факт е дека ние сме тоа, ние сме луѓе од крв и месо, ние сме македонци со многу тежина во нас која сакаме да ја кажеме, посебно ние актерите, вака имаме една толку убава психотерапија, да кажам. Така да на овој начин се ослободуваме од нашите нешта што не тиштат, притоа претворајќи ги во љубов и пренесувајќи ги на другите. Преку музичко-поетската манифестација низ Битола со Либето, Горко, за момент не врати во времето кога битолската чаршија беше местото, каде имаше најголема раздвиженост во нашиот град. Се подсетивме заедно со Горко и Калабалак, ги пеевме Битола, бабам Битола, ако одам во Битола, ах, каде е мојто Либе? Нели ти реков, моме донке, Ратка, Излези Маре и многу други.